постои ризик од конгенитални малформации, особено на почетокот. Може да има и некоја жена, односно пациентка, гравидна, која што и предходно имала некакво нарушување на метаболизмот на јаглени хидрати, меѓутоа истиот не е диагностициран. Таа забременува, не знае дека има некакво нарушување предходно и се може да се случат конгенитални малформации. Постои асоциација со нарушување на неврална туба, значи на невролошкиот систем, кардиолошки конгенитални малформации се јавуваат почесто кај овие пациентки. Може да се јави спонтан абортус, може да се јави предвремено породување, еден од ризик факторите, може да се добие мртов плод и така натака. Понатаму, тие пациентки имаат зголемен ризик од уринарни инфекции, бактериури, значи поголем ризик за бактериски инфекции, склоност, развој на една преекламсија, еклампсија, она што бара итно породување, така што овие пациентки некако комбинирано од дигестациски покачуваат и крвен притисок, значи се да се апелира и за мерење на крвниот притисок истовремено. Затоа, пак е повторам, навременото скринирање и диагностицирање ни е дефинитивно најважната алатка за да можеме нели навремено да ги третираме овие пациентки и да го одложиме се ова што предходно го споменавме. Значи не постои ризик само за здравјето на жената, туку постои ризик и за плодот што го носи мајката. Апсолутно, апсолутно. Значи овие бебиња може да се родат и со понизок Апгар скор, може да имаат она одложена жолтица што велиме ние хипербилирубинемија. Како резултат на повисокиот чекер кај мајката може да се јави неонатална или она бебешка хипогликемија, низок шекер, тоа се интервенира во моментот на породување. Овие бебиња се генерално големи бебиња, над 4 килограми. Те ги викаме ние макросомни бебиња, кои што се индиректен знак дека мајката може би имала гестациски диабетес. Сето тоа, големо бебе, е индикација да се оди со царски рез породување. Потешко оди самото породување, може доколку спонтано се породи да направи рамена дистоција, значи оштетување на рамото, на оној породилна травма практично. Значи, апсолутно си носи ризици зависно во кој триместар. На почетокот со спонтани абортуси, конгенитални малформации, на крајот може да се манифестира во самиот акт чит на породување. И потоа сето тоа да се одрази практично, да има еден, сега збориме во потешките форми, нели секако, продолжен престој во интензивна нега на новороденото.